Општина Велес интензивно работи на прибирање на потребната документација за формирање на индустриската зона Мамутчево. Според првичните најави, ова треба да биде најголема индустриска зона во Велес. Локалните власти веќе ја утврдиле големината и бројот на парцели кои ќе се нудат. За таа индустриска зона сме во постапка на пренамена на земјиштето од земјоделско во градежно. Чекаме тоа, сите документи ни се предадени во Владата на Република Македонија, односно Министерството за земјоделие. Чекаме оттаму пренамена на земјиштето и оној момент кога ќе се заврши таа пренамена, ние веќе одиме во официјалната втора фаза за правење на парцели. Значи, тие парцели ќе бидат поголеми парцели, за негде би се движеле меѓу 5 и 10 хектара како парцели, за да не, бидејќи и самото местоположба и самиот начин на вложување за посериозни работи наметнува барање на поголеми парцели. Во меѓувреме, од локалната самоуправа информираат дека сопствениците ја платиле потребната сума за парцелите кои неодамна се продадоа во индустриската зона Речани 2. Почетната цена од 1 евро за метар квадратен беше 10 пати надмината. Една странска и седум домашни компании станаа сопственици на парцелите. Овде, дел од домашните фирми ќе го прошируваат сопственото производство. Со самото изградување на тој нов производствен погон би требало бројката да биде плюс 40 нови вработувања. Се надеваме во тој проект да трае најмалку година и пол до 2 години, пошто ќе има градење, ќе има набавки на машини и мислиме дека во тој период со активно производство би можело да се почне до 2 години максимум и да следуваат до 40 вработувања. Инаку, на крајот од минатиот месец, општината продаде и четири парцели во близина на езерото Младост, наменети за изградба на мотели.